Околу 49 хектари државно земиште се опфатени со новоизработениот детален урбанистички план за рекреативниот центар на Пониква. Според функцијата на парцелите на теренот, евидентирани се 35 објекти кои се со намена за времено сместување и 7 парцели за хотелски комплекси. Остатокот е неизградено земиште во чии рамки се предвидени и површини за спорт и рекреација, што изнесуваат околу 28% од вкупната површина на планскиот опфат. Освен објектите за времено сместување, предвидени се и парцели за мали комерцијални и деловни намени, за големи трговски и гостителски единици, деловни простории и објекти за здравство и социјална заштита. Според согледаната состојба на теренот, а што е нагласено и во деталниот урбанистички план, потребно е усогласување на површината за градење и максималната височина на градба со стандардите и нормативите за урбанистичко планирање. Исто така, потребно е преиспитување и решавање на проблемот на сообраќајот, пристапот до одреден број градежни парцели, како и ревидирање и реконструкција на постојната улична мрежа, нејзина доизградба и вклопување во сообраќајниот систем. При тоа, освен користењето на постојниот регионален пат Р-519 од Кочани до Пониква, предвидено е да се изградат и две сервисни, односно пристапни улици со широчина од 6 метри, како и 4 ново проектирани стамбени улици за секоја од населбите во кои се изградени или се планирани викенд куќи и други објекти. Со планот е предвидено и решавање на снабдувањето со вода за пиење, каде според пресметките ќе биде потребен капацитет од 10 литри во секунда, за што е необходен и резервуар со минимален капацитет од 250 метри кубни вода и пумпна станица. Исто така планиран е одвод на фекална канализација, што би изнесувала околу 8 литри во секунда, како и решавање на атмосферската канализација. Во новиот детален урбанистички план за Пониква е предвидено инсталирање на соодветна електроенергетска и телекомуникацијска мрежа. Планот ќе се најде на разгледување пред Советот на Обштината на седницата закажана за в петок.